Уште една недела не дели до почетокот на изборниот процес, кој заради пандемијата ќе се одвива во посебни услови. Ќе има еден изборен процес кој ќе трае 3 дена. Се надевам и убеден сум дека органите надлежни за спроведување на изборите ќе ги превземат сите мерки за да го заштитиме здравјето и животот на секој граѓанин кој ќе сака да го изрази неговиот политички став за наредните избори. Од тука ги повикувам сите граѓани да ја искористат оваа голема прилика, во оваа голема шанса да најдат интерес за нивната иднина. Јас како прв кандидат за премиер албанец им ветувам дека ќе се вложам целосно тоа и да го оствариме, да изградиме едно подобро општество за сите. Неслучајно пред недела дена пред оваа зграда на владата на Северна Македонија се заложив дека еден од приоритетите со кои ќе се нафатам веднаш после изборите, ако ми се даде приликата, да се справиме уште поуспешно со пандемијата. И од тука ветив неколку мерки кои ќе одат во прилог на тоа да се зајакнат капацитетите на здравствениот сектор, финансиски да се мотивираат здравствените работници,